И годинава ќе чурат казаните во паркот во Делчево. Пета година по ред во Делчево ќе се пече сливова пијанечка ракија, ќе се прави слатко, колачи, бели пецива и компот од слива во рамки на манифестацијата Пијанечки денови на сливата, која годинава ќе се одржи на 23 септември, со почеток во 16 часот во паркот пред Спомен домот Асном. Учесниците ќе можат да подготвуваат производи од слива, тоа е печење ракија, варење на слатко од слива, подготвување на бели пецива од слива, подготвување на мармалади од слива и сите други производи кои што ќе можат угостителските објекти, угостителите од градот и пошироко да ги доближат до граѓаните, односно да промовираат некои нови специјалитети поврзани со сливата, а се разбира доколку тоа им успее ќе бидат и наградени. Секој кој што е заинтересиран и кој што има уникатен рецепт кој се прави со сина слива, може да учествува во настанот кој ќе има натпреварувачки карактер. Ја користиме оваа прилика да ги поканиме сите заинтересирани учесници од општината и од целиот регион пошироко да земат со учество. Веќе во архивата на општината се оставени пријавите на кои што можат да се пријавуваат учесниците, како и електронски на веб страната на општина Делчево, каде што ќе можат да ги пополнат и да се пријават за учество во овој настан. Оваа година општина Делчево обезбеди и награди за учесниците и за најдобро уредените штандови, најдобро брендираните производи поврзани со сливата, а тоа се награди во висина од 12.000, во висина од 6.000 за второ место и во висина од 3.000 за трето место. Пијанечкиот бренд Сината слива е овошката која што во Пијанецот ја има во изобилство, и тоа на околу 700 хектари. По сливата уште пред 5 години ја избравме како еден од брендираните производи кој што може да придонесе во подобрување на локалниот економски развој во Делчево. Сливата е од овошките кои што во Делчево го има најмногу и во најголем број. Покрај бизнис секторот, со него се бават и голем број на физички лица, на регистрирани земјоделци. Покрај штандовскиот дел на манифестацијата ќе има и културно-уметничка програма, во која ќе настапат културно-уметнички друштва, а целата манифестација ќе се заокружи со голем концерт на Наум Петревски и Зуица Лазова во 19 часот и 30 минути на летната сцена пред Спомен домот Асном.